локалните власти, градоначалникот ја убедува дека Буџовот е развоен, дека Гевгелија станува модерен европски град, дека многу се има направено во градот и општината. Но јас ќе ви кажам дека ниту сме модерен, ниту европски град и чувството воопшто за градот и за државата ми е дека сме застанати некаде во 19 век, почетокот на индустријската револуција, со тоа што ние немаме индустрија, а револуцијата може да биде само црвена. Ако мислите дека супермаркети и молови, градена зграда индустрија, тогаш тешко нас. Каде тоа ние како општество погрешивме и скршнемо од патот, да наместо сега во 2025 година да зборуваме за инсталирање на паметни технологии во градот, за еколошки автобуси и други транспортни средства, за користење на вештачка интелигенција во обезбедувањето на шалтерските услуги, за паметно урбанистичко планирање, за рурален развој и одржливо земјоделско производство на храна, за обновливи извори на енергија, за селекција и обработка на отпад, за гасификација, како што каже колегата претходно, за циркуларна економија и така натаму, ние расправаме за крпење на дупки, бетонирање на улици, чистење на канали, диви депонии и така натаму. А како се трошат буџетските пари, тоа е друга приказна која знам и сигурен сум дека властодржците не сака да ја раскажат на широката јавност. Со години наназад, сите локални власти до сега, па и ова, наместо домакински и штедливо, со буџетските пари располагат на начин, сега тука ќе употребаме една наша народна поговорка која зборува за некој човек што продавал куќа, а купувачот го прашал дали он ја правил куќата или татко му. Бидејќи знаел дека ако од него правена, тешко ќе се договорат за цената, а ако куќата е правена од татко му, тогаш лесно и ефтино ќе ја продаде. Така, почитувани со граѓани, се трошат, се однесуваат и властите до сега, лесно ги трошат нашите пари, бидејќи они лично ги немат заработено. А за потврда на мојата теза за лесното арчење на народните пари, ќе се послужам со Закон за локална самоуправа. Иако Закон за локална самоуправа вели дека општината врши работи од јавен интерес од локално значење, а при тоа општината основа своји јавни предпријатија за вршење на тие работи, праксата до сегашна е делегирање извршувањето на работите од јавен интерес на приватни фирми. По закон, јавните предпријатија се непрофитни организации, нивните директори не се го присвојуваат вишок од парични средства, додека приватните фирми работат за остварување на профит и со вишок од парични средства на сметките се купуваат недвижен имот, скапи коли, јахти, хациенди. Сега, почитувани со граѓани, наместо работите од јавен интерес кои се должност на општината да ги извршуваат јавни предпријатија, при што тие завршени работи ќе чинат многу поевтино, локалните власти ги доделуваат на приватни фирми кои се преспитуваат дебели профити, многу пари им остануваат како вишок на сметките, поделуваат некоја провизија и така на крај услугата чини многу поскапо. И затоа нема пари во буџетот. Со други зборови кажано, изборот е меѓу јавно предпријатие кој без профит ќе сработи некоја работа или приватна фирма која со голем профит ќе сработи истата работа. Цената различна, али нема проблем кога друг ја плаќа, нели? Буџетот исто така ќе се финансира од продажба на градежно земјиште кое сега е на мода, продажба, на давања, лицитации, купи-продај, како тоа да нема еднаш да заврши. И што правиме тогаш со ова темпо на продажба? Градежното земјиште во собственост на државата за брзо време целосно ќе се распродаде и потоа што? Од каде ќе се финансира општината? Како ќе се полни буџетот? Има ли некоја идеја, стратегија, нешто или ништо? Интересите на приватните градежни компании успешно се реализираат и со носење на детални урбанистички планови по нивните желби и мерки, за разлика од нас, жителите на селото, кои не смееме да градиме на наша земја, бидејќи немаме детални урбанистички планови, граѓаните сами си ги прават дуповите и се располагаат со градежното земјиште како што сакаат, како да тие имаат ексклузивно право на тоа. И да, точно, капиталистите секогаш со се имаат право и предност и законот е на нивна страна. Но за ова и претходно има зборувано, а тоа е дека политичката власт досега била само алатка, маша во рацете на вистинскиот владетел, тој што седи на тронот крупниот капитал. Да резимирам, почитувани другари и другарки, со граѓани, ништо ново во овој буџет, се исто како до сега, без разлика дали едните или другите се на власт, системот е ист, неолиберален капитализам, кој го форсира тендер системот, поделба на провизии, испомпување на народните пари од буџетот во џебовите на 5-6 приватни фирми, кои направија милиони само од тендери, а исти овие работи
Овие дејности од јавен карактер можеше и може да ги изврши специализирано општинско јавно предпријатие, што на крајот на денот ќе чини многу поевтино. Општина Гевгелија и Република Македонија можат многу да постигнат, да фатиме приклучок барем на опашката на возот наречен модерен, напреден, мултиполарен свет, но со овој систем и со вакви власти толку можеме до тука е.